Држава на испревртени вредности е Македонија, кога ќе се земаат во обзир платите на разноразни чиновници наспроти обичните стручњаци и работници или пензиите, нивните зголемувања и несразмерни соодноси, како секој да лови во матно. Ако Талат Џафери или Стево Пендаровски за еден месец земаат плата од 156 или 166 илјади денари, за која еден наставник или професор мора да работи 5 месеци, а работници 7 или 8 месеци, и ако зад нив се уште над 1000 претплатени службеници, тогаш јасно е до каде е дојдена државата. Кога во целиот грабализам ќе му се додадат и привилегиите на поранешните претседатели на државата, кои ја чинат десетици илјади евра месечно, народот ќе рече: „Добро е што сѐ уште функционираме.“ Како така? Во категоријата нелогичности слободно може да влезат и пензиите заедно со редовните и вонредните покачувања. Сурово е кога бивши полициски службеници со скратен стаж ќе се пензионираат со по педесетина илјади денари пензија и жнеат покачување од 4 до 5 илјади денари за сметка на огромното мнозинство од со по 12 до 13 илјади денари, кои треба да се задоволат со 7 до 8 илјади денари покачувања, само затоа што државата за едни е мајка, а за други маќеа.